Веднаш по матурантите од Средното општинско училиште Гоша Викентиев наредниот ден во четврток на матурска прослава ќе заменат и учениците од гимназијата Лјупчо Сантов. Атмосферата се загрева од училиштето подготвени за свечено испраќање на уште една генерација ученици. За агендата по која ќе продефилираат матурантите еве што ни изјави директорот Лазар Димитриев. Подготовките се при крај, веќе се завршени. Учениците ќе пристигнат во училиштето во периодот од 18:30 до 19 часот од западната страна, западниот влез, каде што ќе биде обезбеден просторот за сите заинтересирани кои што ќе сакаат да дојдат. Ние денес имавме интензивни состаноци со представници од полициската станица Кочани, сектор за јавен сообраќај, и ги договоривме деталите. Од западната страна влезот ќе биде во училиштето, а од училиштето учениците ќе излезат по одржувањето на класниот час во 20 часот. Предвидено е автобусите да ги чекат на паркинг просторот кај Обштинскиот суд Кочани, од каде што ќе заминат на долго очекуваната прослава. Во прославата и во подготовките за истата се вклучени голем дел од наставниот кадар, како и младинската организација, морам да ги пофалам. Оваа година за прв пат се понудија и успешно реализира голем дел од активностите околу изготвување на списоци, преговори и договори со Евротел градче во Кочани, така што денес ги финализиравме и тие работи и очекуваме се да помине во најдобар ред. Очекуваме граѓаните, како и сека година, да дојдат и да ги испратат матурантите на оваа за нив посебна вечер. Во организацијата на прославата на матурската вечер, како и секоја година, така и оваа, се вклучени сите вработени во гимназијата, како и дел од учениците.